Мајка моја, пичка. Бегај, брат, бегај, бегај, бегај. Бегај, мајко моја. Да му ебам све. I'm curious George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Здраво, дечки, добродојдовте во моето прво видео. Значи, денеска се наоѓаме, не ви кажувам уствари кај се наоѓаме, кој ве е уствари. Се наоѓаме у напуштен хотел и ќе снимаме 24 часа во напуштен хотел. Значи, не знам што не очекува, како не очекува, може да видите тука позади што има, таму има некој базене, валјда, не знам. Едино што успеав да видам е дека има кучиња, така да се ќе улегну да видам што има. Амаро пратенико. Идемо дале, за исте паре, ко нема нек не даје. Белеве патеки се лом, прво што идам да правам е да ги исперам или да најдам влажни марамици негде. Е, брат, лагано, коски од кучиња, некој питбул може да искочи, ама нема врска. Продавам кучешка храна по ова на, опа. Опа. Ова врзано беше? Не знам. Да ти го резнам. Брат, да ти ебам. Земам, брат, една со мене. Коска. Не, можам да фрлам да се израдува, брат. Кој го ебе, бе, брат, идам се на се или нешто, брат, за прв клип мора да згази. Значи, што очекувам од клипот, очекувам дека ќе биде многу јак, што ќе бидеме 24 сата тука. Сега е, не можам да ви покажам, пошто од тука снимам, ама сега е околу 1 сат попладне, така да ќе видиме дали ќе издржиме до 1 сат утре. Ајде, идеме навака. Тука што има? О Даниел, ки парламент. И клафи тумеге, а ке ме капелам. Ова е, брат, убиство. Паднати зидови, шишиња, шприцеви, све, брат, има овде. Че не ми го гледате ранецот што ми е прљав. Прљав ми е за вас, вие да гледате јак контент. Така да кој ќе го гледа, не се сабскрајбне, дома гол да му шетам. We come in peace. Не доаѓаме да се тепаме. Ако има некој, нек се јави. Осеќаш тој шмек на старо? Ме gusta. Е, брат, најдов кај ќе спиеме вечер. И ќе идеме, брат, утре на инфективно. Директно ќе влеземе на инфективно, брат. И не бе, не е прљаво, зашо? Што нема, брат, овдека? Ова е легло на инфекции, брат. Идам утре да се проверам сам со себе дали сум здрав. Што правам со животот? Ајдеме дале. Тука нема место за спење, значи што правиме? Покажуваме да видиме што има, пошто ние не знаеме што има. Бараме кај ќе легнеме вечер, има, брат, некој лептир голем, така да јас сега ќе се тргнам од тука. Не знам што лептир беше, брат. Толка. Не серија, вот. Не е лептир, брат. Она е лилјак. Лилјак. Брат, нема да се викам Зеда, Лилјак ќе се потпишам. Сега. Кој, ко Мухамед Али, ако летне. Уја! Не, брат, ништо, тука има Крали Марко пиво, брат. Ја не идам да. Се пичеш? А? Се пичеш? Ајде, води, види што има. И дојдоа комшиите. Да? Не, не знам. Ќе види. Брат, натака има некое мртво животно. Стварно? Да. Бате. Не, бе, бате, дојди. Не, не, ја не идам. На тија камерава снима. Немам, брат, блиц со мене да ви покажам. Не можам да ви доловам, брат, колку е сјебано овдека све. Ала не лумпувај, спијат луѓето. Кога сакаш да бидеш јутубер, си носи свои ризици све у животот. Значи, највише што се исфорав, не е што ќе го јадам од не знам што, дали од животно или од мртов коњ или од било што, него што ќе го јадам патиките што се испрлја мои и затоа многу се фурам, брат, моментално. Не знаеш колку се фурам. И сакам да се тргнам, брат, од тука. За да искочиме, кај да искочиме? Искочиме напред. Ајде да се вратиме ние од таму најубаво. Значи да не се правиме кур на сатанас. Скочиме, па ќе видиме до кај сме со све. Сними го. Тој ќе биде ризично. Не знам каде да се стационирам, брат, прво каде да застанам, а што да ви покажам и салата ми е главата моментално. Ова, фактички јас што мислам дека било ова рецепцијата од таму дека имало влез за у базенот, стриктно кога работел базенот. Мене ми мава таа логика, ама да ја поише сум у пракса, не сум толку логика, ама нема везе. Математика не ми ојт, мислам, јас логика имат некоја што збориш, е. Може да се протнеш тука, можеш. Да не ова само некоја септичка јама, брат, па да. Брат, еве скали, брат. Јако, брат, овдека летно време може да се собереме скара да правиме некоја, да фрлиме некој кебаб, нешто. Значи, има многу добар, брат, графит. Само малце го блурнале. Еби учење, учи ебење. Има тука што има, брат. Некој си заборел тепих. Има. Тука како изгледа све. Све бутнале, брат, и керамиди. Ки цело Куманово, Максим Димитриевски. Ки цело Куманово, кој ова рода, Максим Димитриевски. Не знам за вас, ама тука ми изгледа за добро место за графит. Значи, сега, дечки, да се знае дека сме биле тука, тунг тунг сахур иде доле, им падне некој кров, брат, врз глава, тоа ќе биде... Нема да биде вирално, брат, пошто нема да искочи клипот ако ми падне. Не, брат, пука ѕидот дури. Фати убаво? Тоа е тоа, ја мислам, значи. И да е вирален контент, ако преживам денес, ако не преживам, брат, може да се сликате и вие, и контентот, и сабскрајбери, и се укупно у државава. Сними ги до кон домов. До кон домов, брат. Значи, брат, 97-ци и Nike, Nike, please sponsor me. Ќе ги носам патиките, ја, брат. Колку може да си дегенерик, брат, бели патики да облечеш у напуштен хотел. Откаде да улегну сега, ќе улегну од туј. Кај е питбул? Кај гледаш питбул, бе, брат? Па добро, бе, брат, нека трча. Кажи ми, внатре има луѓе да улегну или? У хотел. Океј, фала многу. Јас и мојот кумановски јазик. Е, дечки, влагаме, значи, натре у задната страна. Брат. Кукурку. Нема, брат. Ама на ланец. На ланец. Пичко матер, човече. Име на вака што е. Ако може да помине. Не, горе се. Место за спиење. Кај ќе спиеме, брат, види што е ова, брат. Нема спиење тука, брат. Добро, види, тука може да мочам. Да. Тука може да моча. Сега тоа беше кучено, брат. Мислам дека ова е најварна блокада тука, брат, дрво. Тоа си фиксно. Мора тунг, тунг, тунг сахур да го искористам, брат. Сега више нема блокада, брат. Чекај да видим. Ова се ваљда сите соби овдека на првиот спрат. Чекај. Ова ми изгледа најчиста да се стационирам. Види, брат. Йорк. И билтен, брат, има тука. Дај да фатиме шо можеме додека е ден, зашо после тоа може да биде проблем. Овие, брат, се тепаат тука, кој е за Ѕвезда, кој е за Партизан. Се тепам да преживеам, брат, тука. Значи, шо би рекол, сега се прашувате дали имам трема во моментов. Значи, шо би рекол, Желјо од Слаткаристика, не може ја да имам трема, може они да имаат трема. Трема може да има тој што е доле и што чека да се качиме, да. И ти може да имаш трема евентуално, да. Ама ја не, да. Ама, осеќаш, тепихот е добро сочуван, брат. Како мекано и мекано иде све, брат. Си ѕвони. Знаеш шо е најако, брат? Влагаш, брат, у хотелов и сега знаеш рецепција. Рецепција? Кењара. Шо би рекол Тоша? Кењара. Ова ваљда било као некоја лоби, брат, пичка материна. Некое дрво само да не не ѕвекне. Еве сум ја, брат, за 5 минути од сега. Тука сме негде у величина, брат. Чекај. Ај, го шијам, брат, го шијам. 100 лајка и цртам графит ке мене у соба. Што садено овдека, брат? Патлиџан ова, да. Шери, не сери. Сега ќе мора да бидеме малце потивки тука, зашо сними, брат, овдека да видиш колкава. Луѓе, снимаме тука уште нешто и ќе се качиме горе да видиме. Горе има некој алиште и некои луѓе. Шо има овдека, брат? Ова е базен напуштен, брат. Има лименки, брат, има диво куче. Не е диво, брат, мирно е, питомо е, ствари си има, значи, коски, не во кучето. Гледаш? 300 лајка на видеово и летоска го пунам базенот овдека и правиме журка, брат. Тоа би било јако. Шо викаш, да се впуштам доле, брат, по него? Не. Зашто? Не. Брат, фино, фино куче изгледа, мирно. Рекс. Рекс, брат, баш Рекс. Еве, веќе сме 3 сати тука, скоро е 4:30. Што почиња да се стемнува пополека. Значи, бевме, снимавме некој TikTok, видовте, графити направивме. Сега ќе влеземе внатре уште еднашка од другата страна, кај што влеговме првично, да видиме кај ќе се стационираме и да видиме горе што има. Горе имаше некој алиште и кучиња, така да многу е ризично да се влезе, ама јебеш га, мора некој. Значи, и депонија, и хотел, и зоолошка, брат, шест во едно е местава, брат. Плюс и базен има, седум во едно. Брат, кокошарникот се на висок, најчист ми. Реално. Абе, ова беше преска. Не. Брат, им влагаме дома, знаеш? Им влагаме дома. Комшија! Комшо! Има ли некој? Ај, чао. Ај, чао, брат. Не се качуваш со мене? Ја до овде, до ќошов, колку да те фатам таму. Бе, кучиња има, луд. Брат, многу ми е кеф, многу ме интересира горе што има. Многу ми е кеф. И сега ќе чекам едно 10 минути муда да соберам, за да се качам. Така да. Ќе пушам цигара, ја, брат, ќе те чекам. Не, брат, нема пушење цигара, брат. Камера се снима, брат, не знам што не чека. A few moments later. Ајде да видиме таму собата малце, таман да седнеме да испушиме по една цигара, говорејќи. Кај беше? Во осмица си? Да. Значи, се вративме у собата тука, значи, многу убаво качи имаме спремно. Тука направивме уште еден графит, кај што ќе спијам ја. Запази ја ситуацијата. Значи, саатот го вратиле и они. И сега, брат, тука си отворив блакце. Во една пијачка. Да соберам муда малце. Да видам што ќе се дешава и како ќе се дешава. Не знам ни колку батерија ќе имаме да го снимиме тоа. Мада Имаме три телефони. Три телефони имаме. Ако собереме доста лајкови, доста се, може фатиме некои спонзори, па може некој на част од камера. Аха. А, седи. Дај малце да дрнам од пијачката да се хајпнам, зашто требаат муда да се качам горе. Red Bull. Брат, Red Bull, зашо сега изборат они, знаеш, Monster. Ово на боле од Red Bull. Ја, брат, пијам Red Bull, шо Monsterот е моите гаќи, брат. Не, шалам, брат, немаше Monster на бензинска, така да респект за Monster, ама и овој зелениов не е лош, брат. Мада овој е некој фейк. На чехословачки пишува тука. Ја мислам дека се хајпнав, брат. Само ме фали уште нешто, брат, ме фали некоја енергија. Ја да не се испалям, да не се правам млад мајмун. Имам кеса. Да направам мала пумпа. И да каунтеру коментари колку можам да направам. Плюс ми се Diamond push-ups. Добро, малце прашина гутам, ама може ми се. Само знаеш, овие од Street Workout Македонија да не ме начекаат, брат. Само они може да ме победат, мислам. Барам и со нив колаборација, брат. Ова со 30? Не знам. Да, тука не знам. Опа! Се нека направи добра пумпа. И ајде, јачај се, јачај се, легендо. Можеш ти. Кај сте вие? А? Да ги земам овие со мене, најубаво. Види, лепотани. Дечки, веќе е 10 сат. Со темни мрак. Плюс и ние, гледате колку е ладно. Дремнавме малце. Слушавме некои звуци. Така да, сега ќе идеме да видиме и што има надвор. Како има. И мислам дека тука ќе се стационираме, најдов едно столче. Тука ќе преноќам најверојатно, а ти, брат, или у кола спи, или па ја ќе земам све опремата. Што малце ризично е, брат. Јас сум тој со палица, брат, а ти. Ајде, ти ме уште малце. Што беше тоа звукот, кажи ми? Не знам, брат, што беше звукот. Така, нешто одеше доле, брат. Ако било Не, не го снимивме, брат, тоа многу сме глупи. Не. Тие они графити, брат, и све ми, виж, мачката. И, што е ова? Мачката, брат, мачка. Реши горе да идеш, а? Качи се, бе, брат, не види пичка. Комшо? Овде има врата, бе, брат. Комшо? Не, ама слушнав ја, брат. Слушнав, имаше како да гази некој. Видиме. И тука. Натака има некој. Сега ќе видиме кој. Да, не, тоа е кучата, брат, ама има некој глас. Спремив се опрема. Не знам. Мајка моја, ова пичка. Бегај, брат, бегај, бегај, бегај. Бегај, мајко моја. Да му ебам све. Брат, некој од горе гаѓа. Некој од горе гаѓа. Види. Види мајката. Бегај, брат. Ебам. Ебам и хотел, и сабскрајбери, и све у пичка. Брат, ова не беше кучето, брат. Ова не знам што беше, брат. Тргај се од тука. Го фати, брат, на камера како фрла? Дечки, како што гледате, утепани сме од Господ, се качивме у кола некако, надвор е мртво мрак. И сега возиме неке дома. Саатот е некаде 10:15, 10:20, така да некои 9 сати е. Све на све, нешто е снимано, нешто не е снимано. Ќе видиме у едитот што ќе биде, како ќе биде. Едвај чекам дома да дојдам да си легнам, да се избањам. Дури ни, брат, зашто не кажеш дека немам појас стаено, брат, и дека титка, брат? Чека, брат, неписмен сум и јас скроз. Ете кај што прекина да титка. И морав да запалам и ја, брат, една да се смирам. Пали две. Пет ќе запалам, брат. Лајкнете, сабскрајбнете се ако ви се допадна видеово, челенџов е failed. Све што можете шерувајте, ако сакате да гледате пак вакви видеа. И тоа е тоа, се гледаме нареден клип. Поз.